Американците ја урнаа како кула од карти тезата на Софија дека Македонија ги дискриминира Бугарите, но затоа утврди дека токму Бугарија е таа која не ги почитува правата на здружување на Македонците кои живеат таму. Во извештајот на Стејт Департментот за Македонија нема забелешки, а во тој дел за Бугарија ври од критики за односот на државата кон малцинствата. Уставот и законот ги обезбедуваат слободите на мирно собирање и здружување, а владата генерално ги почитува овие права. За разлика од овој, во документот за Бугарија се нотирани низа забелешки, посебно во делот околу регистрација на македонските здруженија и непочитувањето од Софија на одлуките на Меѓународниот суд во Страсбург. Во забелешките пишува дека бугарските власти продолжуваат да ја негираат регистрацијата на етничко-македонските активистички групи, како што се Обединета македонска организација Илинден, Обединета македонска организација Илинден Благоевград и Друштвото на угнетените Македонци жртви на комунистичкиот терор. И покрај бројните претходни одлуки на судот дека со негирањата биле прекршени слободата на здружување на групите. Судот во Благоевград ја потврди одлуката на Агенцијата за регистрација со која се одбива регистрацијата на Обединетата македонска организација Илинден Благоевград со образложение дека целите на групата, вклучително и официјалното признавање на македонското малцинство, ќе ја загрозат националната безбедност на земјата. Групите се пожалија дека наместо да добијат инструкции како да ги поправат грешките во нивните апликации, властите ги третирале како непоправливи. Сѐ помалку е веројатно дека и овој извештај ќе го промени наративот на Бугарија кон Македонија, особено ако се земе предвид дека и Европската комисија кажа дека нема дискриминација во Македонија. Сепак, бугарските власти својата политика и понатаму ја темелат дека Бугарите кај нас не уживале права, што е спротивно на реалната слика. И Комисијата за заштита од дискриминација во Македонија има донесено само три одлуки за дискриминација на етничка основа, односно за Македонците со бугарска самосвест.